објавен нов тендер за терминали за отпечатоци од прст за локалните избори кои треба да се одржат најасен, откри Државната изборна комисија. Според проценките на ДИК и бројот на гласачки места, ќе се обезбедат околу 4000 терминали, а вредноста на набавката ќе изнесува околу 12 милиони евра. Првично, постапката за набавката на апаратите за отпечаток од прст почна во мај, но претходниот тендер беше поништен откако од изборната комисија забележале грешки во спецификацијата. Тече рокот, ќе заврши до крајот на овој месец и нема да има никакво одлагање, бидејќи рокот е флексибилен. Втората половина на октомври, ние летос ќе го известиме председателот на собранието, кога ќе бидеме подготвени. Државната изборна комисија денеска го почне изборот на председател, заменик, членови и заменици на општинските изборни комисии. Обезбедувањето на апарати за отпечаток од прст за локалните избори беше едно од барањето на ВМРО-ДПМНЕ, за кое се договорија Христијан Мицковски и Зоран Заев на лидерската средба во март. Според политичкиот договор, локалните избори во Македонија се очекува да се одржат во втората половина на октомври.